Катица Јанева само потврди дека е инструмент во рацете на СДСМ и Сорос. Ке има правда и ке има мир, кога криминалци како Зоран Заев ке одговараат пред судовите и кога нема да постојат разни катици и разни сајоа да ги спасуваат. Ке има правда и ке има мир, бејќи народот ги прочита платениците на СДСМ и Сорос, кои што молчат и се кријат после втората аболиција на Зоран Заев. Правдата пред македонските институции ќе го стигне за Заев и неговото злосторничко здружение, порано или подоцна. Тие мора и ќе одговараат за се што историја на Република Македонија и на македонскиот народ. Извршниот комитет на ВМРО-ДПМН ги охрабрува институциите да работат согласно уставот и законите и да не дозволат сторениот криминал да минува неказнато. Зоран Заев не е, ниту смее да биде привилегиран и над останатите граѓани.